Почитувани медицински сестри, техничари, акушерки, стоматолошки сестри, почитувани членови на Здружението „За нас“, дами и господа. Иако не сум во можност лично да бидам дел од овој втор меѓународен конгрес на медицински сестри, ви благодарам за поканата и за можноста да ви се обратам преку видео порака, за да ви посакам успешна работа. Најпрво сакам да ја поздравам соработката што ја остварувате со професионалните здруженија од регионот и пошироко, што претставува одлична можност за размена на знаења со вашите колеги и споделување на нови стручни достигнувања и практики, преку кои, уверен сум, придонесувате за унапредување на сестринството. Здравствениот систем е еден од највиталните сегменти во секое општество, но основата на квалитетната здравствена заштита, покрај инвестициите во опрема и техника, несомнено е инвестирањето во човечки ресурси, во квалитетни, професионални и стручни кадри. Овој конгрес е можност за промовирање на сестринството, за улогата и важноста на медицинските сестри, важноста на здравјето на луѓето, како и можност за надградување на вашите знаења и стекнување нови искуства, што е во крајна линија од интерес за сите нас, за целото општество. Дозволете да ви се заблагодарам за хуманиот и одговорен начин на работење до сега, како и за трудот што го вложувате со цел навремена и квалитетна грижа и нега на пациентите. Пандемијата на COVID-19 ја направи многу повидлива вашата професија, но верувам дека во иднина поддршката што ќе ја добивате од институциите ќе биде многу поизразена и посилна, независно од тоа со какви предизвици ќе бидеме сите ние соочени. Ви посакувам уште еден успешен конгрес, а на учесниците од Албанија, Босна и Херцеговина, Бугарија, Косово, Словенија, Србија, Турција, Хрватска и Швајцарија им посакувам пријатен престој. До гледање.